Со повеќе културни и спортски настани, Општина Куманово ќе одбележи 74 годишнината од ослободувањето и 499 години постоење. Традиционалната манифестација ноемвриски денови трае веќе една недела, а активностите ќе продолжат и до празникот на градот 11 ноември. За агендата, за она што помина, но и за она што следува во очи на 11 ноември, ќе слушнеме од првиот човек на Куманово. Со мене во студиото, градоначалникот Максим Димитриевски. Добар ден и добро ни дојдовте. Добро ве најдов и поздрав до сите слушатели на радио Браво Куманово и сите наши сограѓани. Ја користам ова прилика да во моје лично име и во име на сите нас, како татко на градот, го честитам овој голем празник во предвечерието на големиот наш јубилеј, тоа е пет века Куманово и 75 да. Години од ослободувањето. Ви благодарам за честитките во името на нашите верни слушатели. Драго ми е што еве ова утро ќе поразговарам и оделивте време, уште еднаш голема благодарност што сте ни гости, да слушнеме за активностите во очи на празникот. Секогаш е чест да се биде тука гост во вашето студио и секако да бидеме во контакт со граѓаните, бидејќи тоа е наша првенствена обврска. Како нивни народни избраници, ние сме тука за да им служиме и секако да ги информираме нашите граѓани, да ги подобриме нивните животни услови и барем за миг во овие тешки времења да ја направиме состојбата порелаксирана, за да се чувствуваат поубаво, бидејќи Куманово верувам дека во следните денови ќе доживее убави моменти и ќе паснуваме, ќе веселиме, секако и на младите дадовме поголем простор да учествуваат во тој дел на животот, со тоа што ја продолжиме, го продолжиме и работното време на сите кафулиња до 2 часот, а тоа е на 10 и 11 ноември. Нивното работно време ќе биде до 2 часот. Апелирам до младите да се вклучат активно во тој живот, но секако да се пстуваат законите. Така е, кафулињата ќе продолжат со, мислам, со продолженото работно време, ќе пусираат за време на викендот, но и градскот площад ќе пулсира со забава. Овој пат два вечера пред нас. Па да, за прв пат оваа година се обидовме со исти средства кои што се користени во минатото да ангажираме две звезди кои што се широко познати на балканските простори, па и пошироко. Вечерва ќе имаме можност, ете така, за повозрасната публика во нашиот град и оние кои што не имаат задолжено многу, всушност имаат создадено се во нашиот град. Тоа се тие генерации над 40 години, па се до некоја средна возраст 60-70 години, да уживаат во музиката на прочиениот интерпретатор Звонко Богдан, кој заедно со неговиот цел тим ќе биде на градскиот площад и ќе не забавува во пресред на нашиот празник, додека што се и ќе уживаме сите, верувам, во звукот на тамбурата, додека за утре се организираме и се подготвуваме за мега концертот на мега популярната звезда Хари Варошанович, или популярниот Хари Мата Хари, кој и предходно бил гост во нашиот град и знаел да направи убави забави и за миг кумановците да ги развесели и да им даде и да им пружи убави моменти. Бидејќи сепак Куманово е град првоборец, Куманово е град револуционер, Куманово е темпераментен град, такви си и нашите сограѓани и тие заслужуваат да го одбележат достоинствено нашиот празник. Два вечери ќе уживаме со врвни звезди, но тука ќе се појават и нашите, можам слободно да речам, звездички, оние нашите што се восхитуваме со нив, во едно се и гордееме, да ги споменеме и нив. Па да, секав, јас сакав да биде како мало изненадување, тоа да го оставам за крајот, но вече кога го отворивте, сите наши локални звезди кои што посакуваме сите ние да бидат мега звезди, а некои од нив веќе сериозно чекорат на тој пат, ќе бидат предходница на овие концерти, особено во делот на поп музиката која што е пее Хари Варошанович и тука, нели, како тргнувајќи од Мартин Мартинијан,
и сите Марио и сите наши останати интерпретатори кои што се општо познати за нас, ќе излезат и ќе имаат свој воведен дел каде што ќе се представат на нашата веќе добро позната кумановска публика. Ја користам оваа прилика да ги повикам сите без разлика на својата возраст да излезат на градскиот плоштад и да уживаме сите заедно да прославуваме тука е неизбежен нели огнометот кој што се организира секоја година во пресрет на празникот, а тоа е во предвечерието на 11 ноември на градскиот плоштад и верувам дека ќе биде забавно, а не се сомневам во квалитетот на нашите млади звезди кои што сериозно чекорат во шоу бизнисот и ги освојуваат на широко масите, не само на нашите кумановски простори, туку и пошироко. Тоа значи дека најдобрите на едно место. Од колку часот започнуваат концертите вечерва и утре? Вообичаено тоа се случува после 19 часот, но секако, секогаш концертите започнуваат во тој момент кога ќе се постигне оној посакуван еквилибриум од публиката во моментот кога ќе се наполни плоштадот и верувам дека и вечерва и утре вечер плоштадот ќе биде полн уште во 20 часот, бидејќи гледам дека и временските услови ќе не постужат и надевам дека така ќе биде до крај. Очекуваме голем број на делегации и пријатели на градот кои што заедно со нас ќе бидат присутни на овие два концерти и секако на свечената седница која што ја организира Советот на Општина Куманово, а тоа е на 11 ноември, на денот на празникот, кога предходно сите делегации ќе одат на спомен костурница која што во моментове делумно реновирана и реконструирана и ќе продолжиме да ја реконструираме заедно со државата за да го добие повторно оној лик кој што го заслужува, ќе положиме цвече на сите паднати борци за ослободување на Република Македонија, но секако и за ослободување на Куманово, ќе му дадеме почит и потоа во 12 часот во Домот на културата во Еко Прокопиев во Куманово, значи во недела на денот на празникот 11 ноември ќе имаме свечена седница на Советот. После подолг временски период, повторно се враќаме во Домот на културата да ја организираме свечената седница. Ја користам оваа прилика да ги информирам сите наши сограѓани дека влезот е слободен, капацитетот на Домот на културата е некаде над 600-700 места, верувам дека ќе имаме над 400 поканети официјално со покана, но секако има простор и за сите оние сограѓани кои што се заинтересирани да ја проследат. Кога ја споменавме свечената седница на денот на ослободување на Куманово 11 ноември, да ги споменеме и да им честитаме на добитниците на ноемвриските награди. Да. Мислам дека, еве, ќе ги споменеме. Борис Секирарски, метролог, Маријан Стошевски, спортски новинар, Страхил Петровски, уметник, Горан Илич, актер, Реджи Пречеповски, боксер, Фадил Маличи, лекар и правниот субјект Кланица Компани. Тоа се годинешните добитници на највисокото општинско признание ноемвриска награда за 2018. Честитки до сите нив. Уште нешто додадеме во врска со прославувањето на 11 ноември? Па да, ова се нашите добитници. Минатата година, ако се сеќавате, Советот, тој е с Комисијата за одбележување на празници и манифестации, која што е во состав на Советот и составена од членови на Советот, не додели вакви признанија, ноемвриски награди, бидејќи само што беше конституиран Советот и немаше можност да заседава за да ја оформи оваа комисија. И може би поради тоа што не се доделија награди, оваа година имавме голем број на кандидати. Ги поздравувам сите. Ја погледнав листата, на вистина се работи за квалитетни и докажани луѓе. Сите до еден може да бидат носители на престижната ноемвриска награда, која што се доделува по повод на празникот на градот, но секако им честитам на сите овие добитници. Во рамките на моите овластувања и можности ќе доделам дополнително уште 6 признанија на поединци кои што сметам дека од истата листа исто така можат да бидат носители на едно вакво престижно признание, а тоа право го има градоначалникот и да додаде посебна благодарница за посебни признанија, но тоа ќе го оставам на
самата седница да ги слушнеме имињата, бидејќи сепак сметам дека Куманово има многу квалитетни луѓе, луѓе кои што дале голем број допринос, ако се водиме од нашата историја, дека всушност кумановчани директно дале многу за создавање на новата современа македонска држава, ако се вратиме низ историјата назад исто така, почнувајќи од нашиот херој Карпош, кој што 1589 година го кренал тоа Карпошово востание, мора да те заклучиме дека во нашите жили тече една врела крв, борбена крв, креативна крв, темпераментни луѓе кои што сакаме да твориме, да создаваме, и поради тоа имаме ваков квалитет и плејада на луѓе, и верувам дека ќе ги инфицираме и младите генерации да продолжат во тој дух, првенствено да го сочуваат она што ние го имаме, да го сочуваат заедничкото добро и секако да се образуваат, надобразуваат и да се произведат нови, млади, квалитетни генерации кои што ќе создаваат и за себе, но при тоа ќе дадат и свој допринос во делот на развојот и колективното живење во нашиот град и развојот на заедничките добра. Општина Куманово покрена иницијатива евроамбасадорот Самуел Жбугар да стане почесен граѓанин. Така е. Иницијативата дојде од мене, бидејќи предходно во разговори со многу правни, физички субјекти во градот, невладини организации, разговарав каде што има таква намера, поразговаравме, рокот беше кус, тоа нивно барање го преточив во една иницијатива. Господинот Жбогар на вистина е заслужувал оваа титула и тоа го покажа и самиот совет со тоа што донесе малтене едногласна одлука во делот на прогласување на господинот Жбогар евроамбасадорот во Република Македонија за почесен граѓанин на нашиот град. Во минатото сме имаме донесено два пати вакви одлуки, а тоа е првата одлука е донесена за поранешниот амбасадор Лоренс на Соединетите Американски Држави, господинот Лоренс Батлер. Втората одлука за почесен граѓанин се однесува на госпоѓа Луиза Винтон, која што беше до пред некој ден амбасадор на UNDP или на Обединетите нации во Република Македонија. И ова е трета одлука која што е донесе Советот за господинот Жбогар, кој што даде несебичен допринос, првенствено за развој на демократијата и во Куманово, но и во Република Македонија, цврсто стоеше со своите демократски убедувања дека нашето друштво треба да создаде демократски услови за да можат сите слободно да го искажат својот збор, бидејќи мора да признаеме дека во минатото тоа не беше така. И она што е особено битно за нас, после подолг временски период, благодарејќи на него, на мисијата на Европската Унија во Република Македонија, Општина Куманово минатата година успеа да изреализира сериозен инфраструктурен проект кој што беше доделен како грант, значи средства кои што општината нема обврска да ги враќа, се однесува на износ на средства над 4 милиони евра и беа направени некаде на 50-тина локации во градот инфраструктурни, подземни инфраструктурни запати и реализација на подземна инфраструктура, тоа е фекална канализација и асфалт и корекција на одредени улици каде што тоа се работеше. Ние сме благодарни за тоа и еве ова е само еден мал гест како можеме на некој начин да го продлабочуваме тоа наше пријателство со Европската Унија и лично со господинот Жбогар, бидејќи сметам дека не треба да застанеме тука, треба да се развива со работка со мисијата на Европската Унија, бидејќи Европската Унија е всушност и најголемиот донатор во Република Македонија. Токму поради тоа и Република Македонија се стреми да биде член на европското семејство и полноправена членка на НАТО сојузот, каде што генерално најголеми дел на најсилните европски држави членуваат. Ви благодарам за разговорот. Не би сакала многу да ви одземам време, бидејќи имате стена полна агенда и за денеска, и за утре, и за задутре. Едноставно, заеднички да им го честите празникот на сите наши сограѓани, да им покажеме пред се поди посакуваме здравје, среќа, напредок и да се гордееме со она кој имаме. И благодарам од јави.
Честа е секогаш моја да се биде тука. Она што е за мене битно е, јас сум градоначалник еве веќе една година или 13 месец. Се надевам дека успеа барем на некој начин да ги помрднам работите од мртва точка. Им благодарам на сите оние кои што предходно во нашата општина дадоа допринос со менажирањето на општината да добие еден урбан лик. Се надевам дека граѓаните ќе имаат разбирање во однос на состојбите во какви што се наоѓаат не само општините, туку генерално и државата, бидејќи е тешка социјоекономската состојба, но сите ние сме тука заедно да создаваме заеднички добро и ги повикувам граѓаните активно да се вклучат во тоа, со тоа што ќе покажеме и поголема одговорност, тргнувајќи од онаа што значи учество во сообраќајот како пешак, па се до управување со моторно возило, заштита на заедничките добра, на урбаната опрема, да ги спречиме вандализмите и онаа што е најбитно овие два дена да прославиме достоинствено онака како што ние кумановци суштински сакаме и знаеме да го направиме тоа во стилот на нашиот добро познат култен лик Батко Ѓорѓије. Нека е среќен празникот 11 октомври на сите нас. Да ни живее Куманово и ви благодарам.